8000 Македонци заминале за Грција на продолжен викенд. Податоците на пограничните служби покажуваат дека за 24 часа поминале вкупно околу 17.000 патници. Оваа бројка велат дека е во рамките на просекот за овој период од годината, кога почнуваат летните одмори, но фреквенцијата на домашните туристи е значително зголемена. Сега веќе ова е нормална ситуација, има доста туристи од Србија, Романија. Бранот на враќање секако ќе го очекуваме во недела, кога ќе има зголемен број на патници, наши државјани на влез. Како што гледате и самите, се работи на пет ленти на излез. Значи, не дозволуваме да се створи гужва, некаде од 5 минути до 10 минути е максималното чекање и мислам дека за сега ситуацијата е нормална. Од граничната полиција велат дека најголемиот шпиц бил во утринските часови, но времето на чекање не било подолго од десетина минути. Од утрово на граничниот премин Богородица нема поголеми застои, бидејќи се отворени повеќе ленти за излез од државата. Граничната полиција очекува навала и при крајот на овој викенд во неделата попладне, но биле подготвени за поголемиот број на патници и возила кои што ќе се враќаат во Македонија. Мирно и без поголеми гужви денеска е и на граничниот премин Дојран.